За 10 дена списокот од 2500 производи со ограничена маржа ќе се објави, најави министерот за економија Крешник Бектеши. Листата е подготвена, има над 2500 производи, земјоделски и прехрамбени производи, и листата веќе е доставена до стопанските комори. Најверојатно во рок од една недела, најкасно за 10 дена, ќе имаме фидбек, ќе имаме нивни предлози, нивни сугестии и како Министерство за економија ќе усвоиме листата. Тој најави и построги мерки доколку се случи и покрај договорот драстично да се зголемат цените. Ние тие анализи, соодветни податоци моментално ги прибавуваме од институциите. Тоа може да биде замрзнување на цени, тоа може да биде услови што би ги им дал Министерството за економија на одредени трговци, а секако дека крајната мерка ја знаете сите, и затварање на одредени ланци на супермаркети кои тоа би можело да го злоупотребат. Деновиве едногласно пратениците во парламентот го донесоа очекуваниот закон за нефер трговски практики, кој треба да биде замена за досегашната владина превентивна мерка од неконтролиран раст на малопродажните цени.